И големите научници во текот на собственото творештво имале падови и возвишувања. Економската состојба не само на научникот, туку и на земјата во која што творел, битно влијаела на примената на иновациите кои произлегуваат од гениалецот. За подсетување дека научникот Никола Тесла поради материјална скромност дозволил неколку патенти да паднат под авторство на Едисон, човек кој предвреме успеал идеите да ги материализира како применити. Меѓутоа, иноваторите кои биле богати со неисцрпни идеи и покрај захитувањето на други имиња во нивното творештво, успеваа да се надвишат како творци над собствениот труд и идеи. Таков е случајот со гениалниот пронаоѓач Михајло Пупин. Најнапред го возвишуваа неговите 30-тина иновации во полето на електрониката, како подоцна би се регистрирали уште најмалку 50 кои произлегле од предходните или се реализирани од моментот на зајакнување на општеството. Поминувајќи ги последните години од животот во Војводина, односно во Србија, по Втората светска војна, Српското општество формира Институт за електроника, кој во чест на великанот го именува како Институт Михајло Пупин. Ако веќе ме прашува за Михајло Пупин, те морам посебно да зборувам, бидејќи за мене таа втора докторска дизертација, бидејќи напишав книга под наслов Михајло Пупин за Македонија пред 10 и повеќе години. Ја страгав за патиштата на семејството Пупинови. Тоа е едно големо семејство. Нивното движење, движење на власите низ Балканот, движење на македонците низ Балканот, па низ светот, од маките, од страдањата, било економски, било воени, притисоци и така натака, меѓу нив е и тоа семејство. Нивното потекло води од едно мало село, веќе најдов 1000 документ за тоа од кое е тоа село. 1568 година турски документ, попис во кое што Пупин, прва се, семејството Пупинови се спомнува, се наоѓа меѓу Преспа во планините и Москополе, односно Корча. Горица тога се викало Корча. И нивното путешествие, бедни исто така се движеле, нивните семејства дошле дел на овај простор кај под планината Јабланица, Горна и Долна Белица има семејства, во Вевчани има семејства што се разделиле и потоа некои од нив, имам по име и презимења, е долга и широка таа историја, се селат на други подрешча низ Србија. Меѓутоа, еден од нив, Михајло, кој што бил како гранична единица ангажиран од турците во одбрана со Австрија и Унгарија, нападите во Војводина на граничните предели и тој останува во Идвор, во околината тука и се повлекува турците, фамилија си оформил и останува таму да живее. Неговата мајка на Михајло е води потекло од Охрид. Сега некои податоци имам сознание, била од Лин, денесно Албанија се наоѓа тоа село, покрај Охридското езеро. Имам таков податок. Документите ме водеа кон една права историска вистина. Таа вистина е сурова, али точна. Некого го погоди, али пред вистината и боговите се поклонуваат. Од кога ја напишав книгата, за која што ми помогна доста од Белград колеги, во историските архиви трага, Панчево, Белград, Нови Сад, во Идвор, документите и дојдов до заклучок дека Михајло Пупин на вистина води потекло нашите краишта, иако он се декларира како србин, што е и нормално, меѓутоа он го потврдува со неговите превземања. Наиме, кога станува славен, познат светски научник, од не само во Америка, него и во светот, а тој студирал со Видро Вилсон, а Вилсон е председател на Америка која почнува Првата светска војна.
on го ангажира за советник и се вклучуват, изработува неколку војни врски, телефонски врски за војни цели, кабловски некои, се многу тие, и успел, и после му рекол, ќе дојш да продолжиш да ни дава совети на мировната конференција која беше закажана во Версај, во Париз, да ни дадеш некои сугести како да се решат европските држави и движења, кои каде за што заслужуваат, народи, секој да има право, демократијата е шири. Друг еден податок кој е интересен за мене, а тоа е изградба на дзвонара на црквата Свети Климент во Охрид. Изградена е на негова донација, по негова донација, негде ка од таја тежи дзвонарата, тежи 20, скоро 3 тона, је лиена во Лјубљана, па со воз ја донесена, све платено има тој, ја донесена, изградена дзвонарата, ја поставена 29 или 27 година. Во книгата стои кога е. И таму пишува поклон на Охрид, на славниот град, свети град и така натака, на Климент ќе поднесена и посветена на неговата мајка Олимпија. Чест е за секоја земја, за секој народ да се дел од големите умови, односно да го има за свој. Во името на Михајло Пупин се идентификува и се гордеа повеќе народи. Најнапред руската држава сметаше дека некаде во Европа извезла собствен ум, со оглед на фактите дека Пупин еден дел од животот го поминал во Војводина. Српската држава сметаше дека е србин. Бугарите беа блиску до тврдењето дека Пупин е роден во доменот на бугарската држава, а слични ставови покажа Хрватската и Црногорската република. На среќа за вистината, во меѓувреме како заинтересиран следбеник на животниот пат на Михајло Пупин, се појави истражувачот професор доктор Павле Митрески од Охрид, кој низ своите две книги за Михајло Пупин му укажа на светот дека тој всушност потекнува од овие краеви. Ова второ издание излезе благодарение на Министерството за култура при Република Македонија. Новите сознанија кои се однесуваат на првото издание се всушност навистина длабоки, издржани, меѓу кои е во следното. Една од тие новини е што семејството на Михајло Пупин го најдов во еден од најстарите периоди, во еден турски документ од 1568 година, дека семејството Пупин Никола Бобија, Пупин, повторувам, Бобија води потекло од Скочена, едно село кое се наоѓа во планините меѓу Корча и Преспа, односно Ресенскиот крај. Втората новина, која што е исто така битна за животот на големиот научник светски Михајло Пупин, е во тоа што он, додека беше жив и стана славен во Америка и во светот, во САД, мислам, кога стана познат университетски професор, академик, признат на повеќе
Академии не само во САД, него и во светот, па и во Европа, ценет. Он почнува да пропатува низ Америка и оди во некои, да ги посетува некои семејства стари од македонско потекло. Он, одејќи во тие фамилии познати, меѓу кои една многу видна, богата фамилија, 200 години која живеела и живее тоа семејство познато во САД, во една република, во Аризона, пошол кај него, ова што стана в голем научник, благодарение на мојата мајка, која и за неја разбрав дека води потекло, видејќи се доселени во Војводина, води потекло токму од Охрид. И затоа сакам да изградам некој спомен обележје на тоа подрачје, али не го знам Охрид, немам појма, само слушам дека бил град со многу цркви, со многу стара култура, писменост, и сакам да осторам тоа, и тогаш доваѓа до идеја, па владиката Николај Владимирович во тој смисол и го насочил и изградува камбанаријата во Климент Охридски, односно црквата Свети Влета, која и ден денес камбанаријата се служи. И сите тие нови сознанија ги додадов. И во оваа книга нова, видејќи е од Влашко потекло, во оваа нова книга резимето е напишано на македонски, српски јазик, влашки и англиски јазик, што е новина. И за прв пат, ево ви кажувам преку вашава телевизија, мина пред година дена, ние, односно, Обштината Вевчани се заинтересира, бидејќи од семејството негово има во Вевчани Пупинови, има Пупина куќа, не само една и повеќе. Едно семејство, таа куќа е стара куќа, е остапи на Обштината со цел да се отвори музеј. И отворивне таму во музеј, така да е представен неговиот живот во слики, во збор, во слики и документи. Кога излезе првата книга, во русите бара да докажа дека е потекло од Русија. Бугарите исто така. Црногорците, хрватите покуша. Арномот кога излезе, мојот труд се спадна во вода и од Академијата Руска се јавије на факултетот кога јас работев на технички факултет, ме бара кој си и што си, дали е вистина така, и кој му однесов книга, тие ми рекоа, на телефонски се разбира, ставивте точка околу прашањето и пушив и книги се разбира, и стана точка така да потеклото на семејството Пупинови токму се од нашите краишта, поготово со овај најнов турски документ кај што плаќа данок Пупинови на турската држава. Сигурно е дека вие успеавте барем делимично да допрете низ двете книги и да ни го презентирате неговиот научен живот. Дали остана нешто неоткриено сем ова што го кажавте во неговиот живот, или поинаку кажано, дали се подготвува и трето издание? Па Господ е голем. Ако успеам да влезам, да ги добијам тие документи, а јас ги видов со моји очи, ги видов од политички аспект, меѓутоа не успеав да ги, не ми дадоа да ги преснимам, не можев да ги преснимам. 4 години се мачев преку разни институции, личности и недопирливи бе, али кога тоа ќе излезат.
Мене лично еве ми помогнува што мојот драг пријател, еден од најдобрите познавачи на Михајловото дело, било стручно и обштествено, Милан Божич да дојде во Охрид, специјално да ме посети и да трага по оно што сум јас напишал во двете книги, прво и второ издание, дали покрај документите што се и местата да ги обиколиме, да види, да се убеди со согласност со председателот на Српската академија, и ние тоа го сторивме заеднички. Така да бевне во едно село непостоеќе Гнчари, во 1564 година во еден турски документ го најдов, преведење на македонски, го најдов во тој дефтер, пишуват за Пупин, семејство Пупин. Можете да замислите на тоа просторче, поради некоја болест чума, фатила некаде во крајот на 16-ти, почетокот на 16-ти век, се селат во денешна Албанија кај Корча, одат во село Дел, одат во село Морја и во Нича, и оттаму биле овчари, со сточарство се бават, се префарлуваат после известно време на Дримковскиот простор, во Горна и Долна Белица и во Вевчани. А оттаму, од Вевчани, еден дел оди во Србија, и тоа е моето испитување, истражување. Дека е тоа така, не случајно Михајло Пупин идворски ова звонара ја поклонува на Охрид. Така да, неговото дело политичко е долго и широко, да го објаснувам само со еден збор. На Париската мировна конференција Михајло Пупин учествува во преговорите, во помош учествува како советник на Видро Вилсон на САД, а во исто време и на српската влада. Меѓутоа, он има идеја, како и Вилсон, малите народи да се бидат самостојни, да добијат автономија. Во таа борба за автономија, без разлика кој биде на Средоземното море, на Балканот, да бидат и Македонија. И во еден записник, точка четврта, го најдов во која што пишува. Михајло Пупин бара автономија на Македонија. Професор, едно прашање, дали и по натаму имате намера да доаѓате до нови откритија, кога е во прашање животот на Михајло Пупин? Па, веќе со господинот Милан начелно се договоривне. Во 2014 година постои можност, трагам за едни нови документи, а новите документи ги знам. Тешко ја можев да дојдам, 10 години покушавам, меѓутоа сега се договоривне, ќе ги добиеме и една заедничка книга ќе излезе. Така ли, Милане? Pa ja sam ceo život posvetio istraživanju imena i dela Mihajla Pupina. I od 79. godine, 1979. godine smo intenzivno počeli organizovano uz pomoć državnih organa, ali na čelu Srpske akademije nauke i umetnosti se istražuje ogromno njegovo delo. Mislim da smo puno dobili onog trenutka kad smo shvatili šta je sve uradio profesor Pavle Mitrevski. On je bio u Beogradu više puta, Novom Sadu, istraživao sve to. I kad smo shvatili koliko je on uradio, to je bio jedan snažan korak napred da
ovim prostorima uopšte i našem narodu i Srbima i Makedoncima i svim ljudima bivše Jugoslavije, jer to je najveći um srpski i jugoslovenski sigurno, da približimo i običnom svetu i običnom narodu i da koristimo blagodeti koje je on kroz svoj život sprovodio i da nam bude putokaz za dobre i čestita dela. Ja sam želeo, pravo da vam kažem, znam profesora Mitrevskog jedno 8 godina, 10 godina, teo sam da se uverim, jer ima neverni Toma i kod nas u Beogradu koji prosto ne veruju i čak se eto boje nečega i... Ja sam se uverio da sve ono što je profesor Pavle govorio, da je to tačno. I prosto sam se ja osjećao nekako uzbuđeno sad kad sam obilazio ta mesta. Evo, bili smo i u Albaniji, bili smo juče tu na jednom mestu gde sam i ja otkrio, iako eto preko 35-6 godina se bavim problemima Pupina, ja sam otkrio da ćerka Varvara, jednostavno nije slučajno on joj nadao to ime, to je i uz pomoć profesora Pavla smo bili na licu mesta gde se to mesto zove Varvara, gde smo videli tu temelje od grada, gde su od te kuge, to je negde 14. vek, odatle su Pupinovi selili se, išli su u Albaniju, obilazili smo sva ta mesta i uverili se na osnovu i dokumenata, a i ljudi ti okolni koji tu žive, rade, to s kolena na koleno prenosi, da to zaista i tekako ima težinu kad se kaže da poreklo Mihajla Pupina ide sa ovih prostora. Da li će uspeti ove istorijske vrednosti da gi vmetnete u savremenata istorija na srpskata nauka i umetnost? Pa, ja sam iskreno ubeđen, s obzirom da je akademik Hajdin, predsednik SANU-a, veoma zainteresovan i on je predsednik te fondacije. Ja sam na čelu fondacije, ali on je predsednik upravnog odbora Pupinove fondacije, koja obnavlja Pupinov fond. To naša dijaspora sa Mladenom Selakom na čelu drži. I ja verujem da ćemo mi, evo, locirali smo nekako 2014. kad će biti 160 godina od njegovog rođenja. 150 godina smo obeležili sjajno, tad je i Pavle Mitrevski bio u Idvoru sa nama u Beogradu. Naš cilj jeste to, upravo što ste vi rekli, da on bude neki putokaz naciji, a u okviru toga 4 stvari smo zabeležili da uradimo. Jedno je da se osnuje muzej Mihajla Pupina u Beogradu, da to bude nešto kao što je Nikola Tesla ima i daleko bolje, jer za Pupina ima mnogo više informacija i značaja. Drugo, da napravimo spomenik preko puta Tesle na Elektrotehničkom fakultetu u Beogradu. Treće je da njegova knjiga Od pašnjaka do naučenjaka bude obavezna literatura u srednjoj školi i da u okviru te literature bude obaveza da to ministarstvo resorno za obrazovanje donese i takav program obaveze, da se poseti Idvor. I četvrta stvar što sa Srpskom pravoslavnom crkvom radimo, zajedno, znači SANU, Srpska akademija nauka i umetnosti, crkva i fondacija, da njegove mošti koje leže u Njujorku na groblju među običnim ljudima, da bude prebačen u crkvu Svetog Save u Libervilu. To je najznačajnija i najveća crkva gde srpski velikani u Americi leže u Americi, u toj crkvi. Mi smo tražili da pokušaj je bio, što nije bilo realno od naše crkve, da ga prebacimo u Beograd. To nije bilo realno, to Amerika nije dozvolila, niti bi dozvolila, jer i on je američki građanin. Ali ovo je već realnije da bude prebačen u crkvu u Libervilu. I na kraju što želim da kažem, da je neke Božje pravde i to, recimo ono, pošto se ja zaista ozbiljno izučavam, ja sam i patent inženjer, ceo moj život je posvećen patentima. Mi smo sad došli do podatka da Pupin ima 81 patent, a oni ko prate znaju da je stalno eksploatisano da ima 24. Zamislite kolika je to razlika i koliko je bilo nepoznavanje tog velikog imena. Ali ono što je Pavle Mitrevski uradio, za mene je najmanje da on bude član i Srpske akademije nauka i umetnosti i Makedonske.
jer mislim da je, ja sam zaista oduševljen koliko je taj čovjek imao upornosti i do kakvih sve papira i dokumenta je došao.